Зголемениот број на случаи на жолтица ги загрижува родителите, особено поради стартот на учебната година и фактот дека децата сега повеќе се изложени на опасност од заразата. Родителите велат дека ги преземаат необходните мерки за заштита и ги советуваат своите деца редовно да ги мијат рацете и да одржуваат хигиената. Што е основното што им го кажувате? Па дека мора да ги мијат рачињата, си носат средство за дезинфекција на раце. Кажи ми, си ги миеш рачињата секој пат? Да. Редовно пред да јадеш? Да. Најчесто да, да, нонстоп работиме на тоа, затоа што заради инфекции, зарази. Загрижени сте поради зголемиот број на жолтица? Дали им објасните на децата? Секој родител е загрижен кога има такви заразни болести. Тоа е, мора да се зборува со децата дека треба да се мијат рацете пред јадење, после користење на тоалетот и такви работи. Во училиштата низ целата држава веќе се преземаат сите превентивни мерки. Училниците се дезинфицираат пред почетокот на учебната година, а првиот училишен час почна токму со начините како децата да се заштитат, како правилно да одржуваат хигиената и кои се опасностите. Во Скопје до сега се регистрирани 97 случаи на заболени од жолтица, од кои најголемиот дел се од Шуто, Ризари и Чаир. Во Штип, каде беше прогласена и епидемија на жолтица, регистрирани се 56 случаи, од кои една третина се помлади од 19 години, а по неколку случаи има во Гостивар и Куманово.